Радовиш Урбан Дистрикт. Проект кој ќе му даде нова димензија и сјај на центарот на градот, обединувајќи ги сите групи и возрасти на луѓе во ново просторно искуство. Инклузивен за сите граѓани, како ново место за развој на социјалниот и културен живот на Радовишани. Можност за економски развој на општината, нудејќи простор за нови урбани бизнес перспективи за младите. Подобрување на собраќајното решение за централното градско подрачје со нови безбедни рути за сите корисници и решавање на проблемот за паркинг простор. Радовиш Урбан Дистрикт е нов отворен плоштад, полузатворен плоштад со комерцијални и трговски содржини, деловни и административни единици, угостителски дејности, кафе барови, ресторани и дискотека, домување во строгиот центар на градот, фитнес центар за рекреација, времено сместување, хотел, мултифункционална конференцијска сала, простор за изложби и интерактивни работилници, нови пешачки и колски рути и нов подземен паркинг простор со голем капацитет. Понудата на проекти за Радовишани не треба да биде само имагинарна замисла и празно ветување, туку реална идеја и реализација на истата. Ние сме на пат кон реализацијата. Идејата е пред нас и бараме зелено светло од граѓаните. Заедно да си помогнеме. Затоа што ти, кој што го гледаш ова, овој проект е за тебе. За твојата фамилија, за заедницата, за сите нас. А ова е само првиот од низа проекти на нашиот тим, кој што ќе го направи Радовиш град на 21. век и наша заедничка гордост.